Од утре ново уживање во единствениот зоопарк во регионот. Досегашните содржини се прошируваат со катче за релаксација и освежување. Ќе може да си купат пијалоци по достапни цени, а исто така има и маси и столчиња за кога доаѓаат посетителите овде со своите деца, кога ќе си играат деца, да можат повозрасните да седат и да си ги гледаат своите најмили како си играат. Паралелно со воведувањето на новите содржини се одвиваат и работите за поставување на камери. Значи, во зоопаркот ќе бидат поставени вкупно шест камери, од кои четири на четирите страни и две во средината. Тие ќе овозможат целосен увид како на животните, така и на луѓето кои се движат во зоопаркот. Досега зоопаркот го посетиле над 22.000 посетители. Најголемиот дел од нив се единствени во констатацијата дека ова е место каде претстојот е вистинско уживање. Супер, за деца, поготово и за пензионери да изгубат време е супер. Супер е направено и да прошеташ и да видиш и деца, мислим, се занимават. Во зоопаркот има околу 40 видови на животни, а во план е набавка на уште десетина.